По барање на граѓаните од улицата Пиринска во Штип, јавното претпријатие Стипион ја финализираше изградбата на мало спортско игралиште и паркинг простор. По примена реакција од страна на граѓаните на населеното место Пиринска, екипите на јавното претпријатие Стипион излегоа на терен, извршија увид на самата фактичка состојба и констатираа дека игралиштето се злоупотребува од страна на несовесни возачи, односно се вршеше паркирање на возила на самото игралиште, па од таа причина направивме уредување на соодветен простор со кој ќе се обезбеди место за паркирање на возилата, извршивме оградување на игралиштето. Во наредниот период што следи, јавното претпријатие Стипион во соработка со општина Штип ќе изврши доуредување на самото игралиште, со што на граѓаните и жителите од населеното место ќе им обезбедиме едно модерно и убаво место за играње и поминување на слободното време. Освен оваа улица, од Стипион напомнуваат, позитивно ќе одговорат и на другите барања од граѓаните. Во соработка со граѓаните и врз основа на реална потреба на граѓаните од урбаните заедници, јавното претпријатие во соработка со општина Штип ќе врши уредување на соодветни паркинг позиции, како и обезбедување на соодветни места за играње од страна на нашите најмлади жители.